И неколку минути ќе одстапиме простор за да позборуваме и за втората тема за разговор, која што е резервирана за денешното издание на Нов ден. Ке зборуваме за еден мал дел на активностите кои што успешно ги извршува Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев. По тој повод, денес гостин кај нас во студиото, господин Роберт Цветковски, веде директор. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро до вас и до вашите гледачи. Оно што нашите гледачи имаа можност да го проследат деновиве, тоа е дека во галерискиот простор на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев до 6 јули ќе бидат изложени делата од 23-та меѓународна кичевска ликовна колонија. Да ни кажете нешто во врска со тоа. Па кичевската колонија секако е една од оние наши позначени колонии кои се организираат во Република Македонија. Мислам, заедно со Струмичката ликовна колонија, една од најрепрезентативните колонии кои функционираат на подолг рок, со еден континуитет, така да ова е 23-то издание, значи 23 години, се организира ова колонија. Она што е значајно за неја се каже дека има навистина голем мофат на ликовни уметници од целиот свет. На ова изложба ова година учествуваат 25 уметника од 15 држави. Инаку ова колонија е финансиски добро обезбедена, бидејќи е поврзана со самиот бизнис. И самата локација на живење на ова колонија е локалитетот Кнежино, таму има една куќа на уметноста и тоа се функционира одлично. Може би од многу далечни простори, да кажам, ова година беа застапени уметници. Инаку, ако погледаме структурата на учесниците, можеме да видиме дека има тука од балканскиот простор, значи Македонија, Бугарија, Србија, Хрватска и Црна Гора, потоа можеме да видиме од европските земји, од Англија и Германија, и можеме да видиме од подалечниот и од поблискиот исток, значи од Северен Кипар, па листата се движи до Египет, до Казахстан, Индија, има од Ерусалим една изморена уметничка таката, од Албанија исто така заборавив да кажам, од нашето окружување, значи еден склоп од многу уметници кои, да кажем, на некој начин се веќе афирмирани, веќе познати во своите средини и искористиле можноста да дојат тука во Кичево да ги разменат тие енергии некои кои ги поседуваат, инспирирани од крајоликот во кој престојуваат, да дадат една интересна ликовна продукција која се состои од 60-тина дела, кај нас има 38 слики. За жал, скулптурите поради проблеми со транспортот не беа донесени, меѓутоа и од нив имаме фотографии, така да сите оние заинтересирани љубители на уметноста можат, значи, до 6-ти да ја погледат ова изложба. Така. Сепак и ние малку за да имаат и нашите гледачи кои што не виделе за што се работи, една поубава слика, имаме ние еден прилог, па предлагам да го проследиме. 30-тина дела од 23-та интернационална кичевска ликовна колонија се поставени во изложбениот салон на Центарот за култура Трајко Прокопиев Куманово. Изложени се дел од уметничките творби создадени на реномираната колонија, која лани имаше продукција од 65 нови дела во различни техники: акрил на платно, масло на платно, комбинирана техника, како и 4 скулптури од метал и една скулптура од дрво. Па самата изложба ќе биде поставена во обичајниот термин од 14 дена. Инаку, вашите гледачи ќе можат да проследат делот она што беше направено на 23-та интернационална кичевска ликовна колонија. Се работи за 38 дела, работени во техниката масло на платно. Вкупно имат земено 25 учесници од 15 држави од целиот свет, така да
Мислам дека ова што е представено вечер во галеријата е една интересна колекција која верувам ќе предизвика внимание. На 23-тата интернационална кичевска ликовна колонија учествуваат 23 учесници од 13 држави: Македонија, Израел, Северен Кипар, Индија, Ирак, Албанија, Бугарија, Србија, Германија, Казахстан, Хрватска, Косово и Турција. Сликите создадени изминатото лето во куќата на уметноста во Кичево пред Кумановската јавност ќе бидат изложени до 6 јули. Господине Цветковски, меѓу останатото богата е програмата за центарот, на центарот за култура Трајко Прокопиев. Како вие сте задоволен како веде директор? Па јас од таа позиција не можам да зборам многу, пошто сум едва една недела. Меѓутоа, како човек кој е вработен и кој работи 27 години во оваа институција, можам да кажам дека и ова година некако успеавме тоа наше вообичаено ниво на квантитативна застапеност на програми од разни видови, да кажеме, од починувајќи од концерти, од театарски престави, од промоции на книги, трибини, балетски случувања. Успеавме на некој начин, да кажеме, тој квантитативен дел да го постигнеме и ова година, значи негде отприлика преку 100 програми се направени во овој период. Анализата треба допрва да следи, значи во моментот сме преокупирани, да кажам, со административни работи, значи така. Сега ќе следи 6-месечна анализа. Исто така, веројатно е познато на вашите гледачи дека во тек е годишната програма, односно конкурсот за насад годишна програма на институциите од национален интерес, каде што спаѓаме и ние. И сега во тек се преговорите и составување на апликација со она што ќе се конкурира за престојната 2018 година. Така да сега тие административни работи ни се во фокус, меѓутоа секако дека имаме и некои активности, јас ќе кажам некој. Така да издвоиме некои кои што се случуваа во првата половина, колку вие сте запознаени? Па од самите, да кажеме, оние прегледи кои можеме да видиме дека е успешно и имавме реализации на дел од оние наши програмски содржини кои беа врзани со поддршка на Министерството за култура. Значи, успеавме да направиме еден проект, тоа е изложбата на Валентина Илиевска и Петра Ивановска, која промовиравме во Куманово. Ние успеавме да направиме една изложба во Струмица. Театарската програма успеавме да ја направиме во македонскиот дел скоро комплет, така да останува да се изиграат уште некои репризи, да се подготви една комедија за престојниот фестивал Денови на комедија. Албанска драма една е реализирана, се ќе биде реализирана на 15 јули и втората престава. Се вика Кревет полн со непознати. Околу самата премиера и деталите таму непосредно пред самата премиера, значи на 15 јули. Инаку да кажам и тоа дека матичните форми во овој период работеа доста успешно. Сите оние, да кажам, учесници кои се активни, кои работат во просторот на Центарот за култура, има повеќе јавни настапи, балетските групи, има так и некои меѓународни успеси. Сега да не навлегуваме во детали, бидејќи предпоставам немаме ни многу време за тоа. Потоа во делот на промоција на книги се промовира повеќе нови изданија, да кажам, кога сме веќе кај таа област, дека вечерва, значи со почеток во 19 часот ќе имаме една промоција на творештвото на Стојан Арсич. Се работи за една вечер која е наречена како Врајнска вечер, а главен промотор ќе биде председателот на Друштвото на писатели на Куманово Божа Трајковска.
очекувам дека исто и оваа манифестација ќе биде посетена прилично, за да продолжиме понатаму и ќе кажам би за 28-ми ќе има уште една меѓу последните изведби на тетарската представа «Жена» во минатото. А исто така ќе искористам можност, значи, на 6 јули да најавам уште една нова изложба. Се работи за изложба на скулпторката Јаданка Урдаревска, меѓутоа таа нема да се представи со скулптури, туку ќе се представи со компјутерски графики. Темата се вика «Диалог», еден може интересен корпус на графички решенија кои, да кажам, соодвествуваат на она што е тренд во модерното движење на индустријскиот дизајн, значи многу интересни решенија. И потоа, да кажам, изложбениот дел ќе го завршиме со биеналната изложба скулптури на новото време, која ни ги треба 22-23 отприлика да се реализира во центарот. Театарот ќе следи еден колективен одмор од 15 јули до 25 август. Меѓутоа, ние ќе имаме уште така неколку манифестации за кои веројатно ќе имаме можност да известиме подоцна, а потоа во текот на месецот август се надевам дека ќе успееме да направиме некои корекции, некои подобрувања на просторот на Центарот за култура, јуто и за тоа да оставиме понатаму. Така. Од ваша гледна точка, на кој степен е нивото на заинтересираност на кумановчани за различен вид на уметност? Колку се интересираат за уметноста, за културата? Колку ги следат и посетуваат сите овие настани? Па, вака сега, на тоа прашање, може би, повеќе ќе можеме да одговориме, ако ги разгледаме анализите и сватиме дека оние настани кои се поврзани со изведувачи кои се од Кумано, дали се работи со писатели, музичари, ликовни уметници, дека се многу посетени и дека никогаш не било проблем интересот за ваков вид на манифестации, додека, да кажеме, некојаш кога сме имали и подобри уметници во смисла на попознати, позначени, сме имали проблеми со публиката, што говори дека публиката се уште доаѓа ради самиот уметник, односно ради неговото потекло. Значи, ако би анализирале, значи, би сватиле дека сите они што се наши локални овде автори имат добра публика, добро поминуваат тие концерти. Меѓутоа, мораме да работиме на едукација на пошироката публика, така да таа во иднина доаѓа пред се за самиот квалитет на она што се презентира, а не за тоа од каде авторот потекнува. Мислам дека тоа треба да биде невидно, дали од тука нашиот локален уметнички свет или пак ќе дојде негде од страната, не треба да биде воопшто битно, треба да биде битно секако нивото на она што се презентира, без разлика дали се работи, значи, за ликовна уметност, театарска, дали се работи за литература, балет, музика, се едно. Така. Кога сме веќе кај музика, можеме да направиме еден пресек, одиме со музика и ќе се вратиме повторно во студиото. Кажи да или кажи не, дали сакаш да си со мене, твоите усни да ги имам со вкус на мандарина, сега види со мене.
Еве сме повторно назад во студиото и продолжуваме со разговорот. Господине Цветковски, да ставиме малку акцент и на тоа дека еден од вашите идни планови меѓу останатото е и реновирање на некои простори во Центарот за култура. Па да, за жал, од времето кога е отворен Центарот за култура, многу малку интервенции се направени во него. Знаеме и самите дека полно простори и при примањето технички на Центарот за култура не беа опремени онака како што бара самите потреби за тие простори. Нешто се претходно се започна нешто со изложбени целон во престојниот период. Се надевам дека ќе го докомплетираме овој простор и во поглед на површините на кои ќе се излага слики ми, тој во поглед на аудио-видео поддршка, значи планираме проблемот со светлото да го решиме комплетно до крајот на летото и планираме една професионална аудио поддршка, значи и за отварањето на самите изложби, меѓутоа и за време трењето на изложбата, значи да имаме една музика која ќе прави една убав амбиент, убаво чувство. Така да сите оние додека разгледуваат изложбата да почувствуваат еден простор кој ќе биде симбиоза и на добри, да кажам, визуелни решенија кои ќе бидат понудени, меѓутоа тоа ќе биде поддржано и со една професионална аудио поддршка со квалитетно звучување, секако не ова што го имаме во моментот. Потоа друг зафат можеби што ќе биде исто така во престојниот период на нашата приоритетна листа, тоа секако ќе биде просторот на малата сала. Центарот за култура има еден таков простор, тоа е, како викаме ние службено, Кубус 3. Значи, тоа е еден простор кај што се одржуваат концерти, промоции, камерни представи. Значи, простор како површина нуди многу можности, меѓутоа како внатрешна некоја инфраструктура, сем столчиња и една импровизирана бира, нема ништо, јас ќе се обидам тука да направам, значи, еден простор од амфитеатрален тип, каде што гледачите ќе имаат, значи, можност многу лесно да го следат настана. Значи, некако сега столчињата се поставени на една иста површина, така да овие првите редови гледат убаво, меѓутоа тие што се позади имаат проблем, ако тоа мислам да го решам. Исто така овој простор мислам да го аудио-видео да го допреме онака професионално како што треба, значи со рефлектори, со квалитетно услуджување, со видео бим кој ќе биде стално инсталиран тука со киноплатно. И овој простор да се обидиме максимално да го анимираме, да не правиме по фоаје, по ходници, некои манифестации како до сега импровизирани. Туку сите тие што ќе бидат манифестации да бидат концентрирани на тоа место, бидејќи тоа место ќе нуди на вистина одлични можности и поддршка од секаков тип. Секако дека третата може би и најтешка, која ја не верувам дека ќе ја завршам и тоа ќе се обидам да почнам процедура, е за правење на проект и за конечна изведба, ако тоа може во некој поблизок временски период, на парниот систем. Веројатно на вашите гледачи ми познато дека кога ќе дојде зимски период, неколку месеци, големата сала е вон употреба поради многу ниските температури, а парниот систем, за жал, веќе 11 години стои како проблем кој не успеаме некој да го решиме. Аз поново ќе се обидам да покренам една инициатива. Тој простор да се обидеме да го затоплиме, така да бидеме функционални преку целата година. Тоа е секако голема инвестиција. Потребни се тука и многу консултации со стручни лица. Бидејќи оној стариот систем, прашање колку може да се стави во функција, значи може би ќе треба комплетно нова инсталација да се направи, да се види дали тој систем ќе функционира на газ или на некој друг
енергенс. Меѓутоа, како што кажав, тоа е една процедура, еден процес кој веројатно повеќе ќе трае. Меѓутоа, јас се надевам дека Министерството за култура и Обштината ќе има слух и на некој начин ќе понудат помош во ова насока, бидејќи ние како институција сигурно сами нема да можеме да го решиме овој проблем. Така. Доколку ви помогнат, лесно ќе биде да се стегне од идеја до реализација. Вашето долгогодишно искуство говори за самото тоа, во кој правец некако водат вашите планови. И додека ги средувате административните работи за првата половина на оваа година, вие веќе ја планирате и програмата за 2018 година. Дали ви можеле да ни откриете еден мал дел? Па да, тоа е да кажам, еден процес кој оди паралелно. Значи, идејата е први да се створат услови за работа. За работа, да. Значи, просторите мора да бидат уредени согласно, да кажам, европските норми за изведба на програми од таков тип. Што значи, тие предстојни акции, реновирања, допремување, мора да се завршат за да може би негде од септември, октомври, малко порелаксирано да придеме на самите проблеми и да се фокусираме на самата програма. Инако, за мене секако фокус ќе биде ставено на она што ќе се изведува, како ќе се изведува. Може би ќе се обидам да направам некој ичекор во поглед на тоа програмата да ја збогатам повеќе со дело до на меѓународна програма која циркулира и која сега, например, за жал е сконцентрирана 90% во Скопје, додека овие други гради многу имат малку можност да видат от таа квалитетна меѓународна понуда. Сега не можам да ветам дека некои врвни ибиња ќе бидат овде присутни. Доведени. Како во Скопје, меѓутоа, ќе се обидиме дел од таа програма, бидејќи имаме добра соработка со повеќето менеджерски тимови кои ги организираат овие концерти, изложби, па и филмски фестивали. И некако фокусот ќе се обидиме полека да го ставиме на таа страна. Инако од оние програми што ги планираме, секако дека пак ќе бидат носечки нашите ликовни уметници, нашите поети, нашите театарски автори и режисери, кои во престојниот период во 2018 година на некој начин, например, во ова програма што ја спремаме за театарот, ќе бидат, значи, млади режисери од Куманово. Меѓутоа, сега да не навлегуваме многу во деталите, тие некои наши планови се уште, да кажам, пред конечно дефинирање. Планираме од областта на театарската уметност да испратиме 5 проекти, од областта на ликовно службената дејност планираме да испратиме околу 15-тина проекти и исто така 15-тина проекти од областта на музичко-сценските дејности, каде што ќе дадеме приоритет, значи, на оние наши врвни изведувачи, тука Марија Муратовска, сопран. Ја ставаме некако како едно од главните наши предлози. Потоа тука ќе биде гитаристот Борче Наумовски, па ќе биде една интересна вокална група Джентлмени, па очекуваме и еден дует од изведувачите Гилебешеви да влезат во оваа програма, што значи дека на некој начин ќе имаме една богата понуда и за љубителите на музичката уметност, а секако дека круна на таа програма би требало да биде вечерта со Трајко Прокопиев, за кое што планирам 2018 година да го ангажираме хорот на операта и да некој начин да успееме во големата сала да презентираме во витиско светло дело творештвото на Трајко Прокопиев.
Одлично, а тука е важно да ја напоменеме и сработката која што и ние пред се ја имаме со вас, се надеваме дека така и ќе продолжи и за сите оние, еве дел од нашите гледачи кои што нема да се секогаш во можност за да проследат дел од настаните и програмата која што вие ја спроведувате, ние сме тука да го пренесеме тоа преку малите екрани. Па да, еве, да искористам можност да ви се заблагодарам на журноста, на тоа што редовно не следите. И што сите тие настани што ги правиме ги споделувате со пошироката јавност, нема причина да таа соработка не продолжи успешно и во престојниот период. Ви благодарам многу господине Цветковски за денешното гостување. Почитувани гледачи, ве благодарам и вам што и вие бевте дел од Нов ден. Се гледаме утре со почеток во 8 часот. До тогаш останете со нашата програма.